Од утре, 26 септември, започнуваат деновите на Кочанскиот ориз. Со почеток во 18 часот во градскиот парк ќе се одржи изборот на жетварската убавица, настан кој ќе биде збогатен со настапите на танчарите Илија Карадаковски и составот Eat the Beat. Наредниот ден, односно петок, на истата локација во градскиот парк концерт ќе одржи Драган Теодосиевски квартет и групата Conquering Lion, а со почеток во 18 часот започнува турнирот во баскет кој ќе се одигра на игралиштето на улицата Скопска, односно кај детската градинка кај Панаѓурот. Централниот настан со кој се претставуваат традицијата и обичаите за жнејување и вршидба ќе се одржат на 29 септември на површини на Земјоделскиот институт во Кочани со почеток во 10 часот. Во рамките на годишната програма ќе биде промовиран и инфоцентарот Пониква како туристички информативен центар за природните вредности во регионот на Осоговските планини. За време на манифестацијата, градоначалникот Николчо Илиев очекува повеќе делегации и гости од збртимените градови на Кочани, а во рамките на фолклорните гостувања ќе настапат состави од Бугарија, Србија и Босна и Херцеговина.